Поздрав на сите дечки, Лаки со вас. Добре дојдовте назад во можеби последното видео на овој канал. Е сеа, сите што ќе го гледате во видео, пред да преминеме на главното, се што сакам од вас е да останете до крајот на видеото, значи како што гледате не е долго, не е повеќе од 10 минути, фала Богу. И се што сакам од вас е да бидете комуникативни со мене и да ми помогнете, заради тоа што бркам помошта од вас. Как ќе ми помогнете и как ќе бидете комуникативни? Да бидете добри со тоа што ќе коментирате ваше мислење на оваа тема и ќе ми помогнете со тоа што можда ќе ме предумислите или можда ќе ми дадете некој совет как и шо понанаки со овој YouTube канал. Е, сеа така. Прво, значи ќе ви кажам најискрено од моја гледна точка как и шо се дешаваат работите, заради тоа што вчера калех community post и имаше еден многу добар коментар што многу ми завзема, ми боише во очи, ако може да кам, ќе оставам скриншот. Да, можда сум един од најстарите јутубери моментално на сцената останани, до сега никој толку нема издржано. Искрено да ви кам така, значи, драми се посрах правејќи драми. Дис трекаве исто. Се докарах, се допичках со сите, веќе нема со кој да се карам, не ме е интересно. Сам да се откажам од YouTube, али не знам, воа значи само као одлука што можда ќе биде реализирана, можда и не, небитно. Сам да се откажам од YouTube само заради тоа што, гледај сега, значи за да не го удолжувам видеото, ќе пробам да бидам што е можно пократок. Значи, зашо сам да се откажам од YouTube? Ќе имате тука или од ваа страна, да, од ваа страна повеќе место има. Првата точка е заради тоа што веќе ми стана монотоно, не е интересно, заради тоа што немам прегледи, фактички немам прегледи. Второ, заради тоа што веќе никој не гледа YouTube, пример тоа што си има публика од порано, таа публика се има задржано, веќе нова публика не иде на YouTube, заради тоа што веќе се е на TikTok, се таму се врте и се гледа, а YouTube Shorts не ми се исплаќа да правам. И трето, заради тоа што лагам да си најдам работа и да почнам да си работам коти сите нормални луѓе што работат, заради тоа што тука јас што седам и што вложувам труд за џабе, е стварно за џабе и немам никаква заработка. Да имах повеќе views, да, можда ќе останах, ама сега за сега не. Значи, трите главни причини заради тоа што сам да се откажувам е немање прегледи, се тоа па тоа, многу е монотоно, или со други зборови, никој не гледа веќе YouTube, сите се на TikTok префрлени. И третата точка е, ќе си најдам работа. Не сакам да работам од дома, значи џабе заврших академија, џабе диплома земах, џабе се, не сакам да работам од дома, заради тоа што сватих оти од дома седејне, пари не се ваѓат, без разлика дали ќе работиш дизајн, дали ќе работиш за фирма или било што, очите пред компјутерот ти цркнуваат, значи ти зраче, само се изморавиш психички и поштетно е тоа него ли да испаднеш физички некоја работа да извршиш и така и грбот си го искривиш дома седејќи на компјутерот и очите ти се уштетават, па наочаре, глупости и така наки и така наки. А кога ќе си најдеш работа подруго, имаш време, се размрдавиш, не си цело време на зрачење, можеш да одиш на теретана, вамте, тамте, и можеш да спиеш кога сакаш, мислам, не оти така не можеш да одиш на теретана, ама не е тоа тоа. Што е најбитно од се, можда ќе се врнам на YouTube пак, али после некое време. Значи, или ќе објавувам видеа кога можам, пример еднаш во мехцот или два пата во неделата или еднаш во неделата, значи без разлика кога можам, или ќе се откажам на скроз, као ќе направам пауза некоја си година, две, три, пет, и после тоа ќе се врнам или пак на вој канал, со сите видеа избришани и почнано одново на македонски, или ќе отворам нов канал на англиски, или ќе почнам само со стримање на Twitch или на Trovo. Али полесно ми е на Trovo, на Twitch, на англиски нормално, што значи, ако имате потреба во животот некој пат да ме заследите на Instagram, да знаете што се дешава, ако сакате да знаете што ќе се дешава, ако ва боле курот, океј, ако не ва интересира, и мене ме боле курот, така да пишајте ми ваше мислење во коментар, што мислите, ќе ми помогнете, најискрено ви кажувам, тие што не ва интересира, најискрено ви кажах, ме боле курот, тие што ва интересира, ва сакам и ва поддржавам, заради тоа што знам оти има 300, 400 души што ми ги гледаат видеата, што се цело време со мене. Така да, тоа е тоа. Немам што да ви кажам. Бидејте ми поздравени, се гледаиме во наредно видео, ама не знам кога. Чао.